Оставете го мецената на мир, вие купилјаци комуњарски! На сите хомови кои ги рефлектира Игушо, да им се секнат собствени заканали и да се плачкрија жалбата, да се стави вето за плачки и мрсулавање на собствената судбина. Го гледаш, а? Е, тоа е исто како што си поигруваме јас и Батегруен Компани со народот, свајаш. Нашиов народ, бейби, непрокопсаниов. Bird of prey, flying. A secret. A threshold to the future. Where'd you find this? I've never seen anything like this. One man will break the code and open the door. What a rush. Stay right here and shoot anything that comes down that ramp. What the hell is going on? My orders were simple. Track down signs of any possible danger. Абе, трилер, шо да ти кажувам.